Владата одобри стратешка инвестиција за производство на соларна енергија, која има вредност од 270 милиони евра, соопштија од незината прес-служба. Станува збор за инвестиција за изградба на соларен парк Стипион, вредна 270 милиони евра, кој ќе го реализира Акуо Енерджи САС Парис од Франција, со капацитет за производство на електрична енергија од 350 до 400 мегават часови. Стои во соопштението. Изградбата на овој така наречен соларен парк е вовет во изградбата на огромното соларно поле, или како што некои го нарекуваат, соларен град. Тој треба да биде најголем во државата и да обезбедува енергија за град со средна големина. Индиректно, Општина Штип би имала корист во подобрување на капацитетите за снабдување со електрична енергија во рамки во време кога имаме енергетска криза, со што индиректно имаме корист од овој проект, но она која што јас сакам да го напоменам лично е дека жалам што на местото кое што каде што се планира да изведба на ваков проект не се реализира замислениот проект за карго аеродром, кој што според мене лично би значил многу поголем допринос и развој за целиот источен регион и нормално за нашата општина Штип. Освен покрај Штип, соларниот појас ќе опфати и голем дел од Свети Николе, а големите ефекти ги потенцира и градоначалникот Дејан Владев. Како прво, со самото инвестирање се влеваат свежи средства во општина Свети Николе, кои што ќе бидат искористени за изградба на патишта, канализација и сите работи што недостасуваат на нашиот град, а нормално и енергијата што ќе произведуваат е добро дојдена, нели? Секаде па и кај нас.